Навистина е убав збор, македонски велик ден, бидејќи тоа е најголем ден во историја на човештвото. А зошто? Поради тоа што на тој ден го славиме најголем настан што се случил во историја на човештвото, а тоа е Воскресението Христово. Воскресението е големо не само како чин, туку како објава на сите луѓе, што навистина ќе се случи еден ден и каква голема неопислива среќа не очекува сите нас. Бидејќи Исус Христос, кога се вознесе на небото, им кажа на учениците, одам да ви подготвам место, тоа значи сите што ќе воскреснат, имаат веќе обезбедено место во небото, во таа нова состојба, на таа голема среќа која ќе биде за сите што се во својот живот тука на земја определиле за љубов, тоа значи се определиле да го сакат Бога со сето срце и ближниот како себе си. Ама за тие што се определиле за себичност, за егоизам, за себелюбието, што ги мразат луѓето, што им прават лошо на луѓето, и тие ќе воскреснат, и нивни тела ќе бидат преобразени, и нивни души ќе бидат продуховени, ама тие нема да влезат во положбата, во состојба на трајна среќа, туку на за жал во трајна несреќа. И тоа ќе биде на судни дан, таа дефинитивна разделба помеѓу тие што во својот живот се определиле за добро, за љубов кон Бога и кон ближниот, и помеѓу тие што се определиле во својот живот за злото, за омраза, за мачење на луѓето, за искористување на луѓето, за егоизмот, себелюбието. Да искористим ова прилика да им честитам тој голем празник на сите христијани, а на некој начин би можело да се каже дека тоа е празник и на сите луѓе, бидејќи воскресението е нешто што ги опфаќа сите луѓе, не само христијаните. Сите луѓе ќе воскреснат без оглед на тоа на кој народ припаѓаат, на која религија припаѓаат, и сите ќе бидат судени од тој воскреснатиот Исус Христос, сите ќе бидат наградени за секое добро што го направиле во својот живот, бидејќи тој рече во една пригода, ако на некого сте му дали само една чаша вода, и тоа ќе ви биде наградено, нема да пропадне. Тоа значи сите луѓе ќе бидат судени и сите ќе ги суди токму воскреснатиот Исус Христос, сите ќе ги награди за секое добро што го направиле во својот живот, сите ќе ги казни за секое зло што го направиле во својот живот, и моја порака и ви е за сите луѓе да се обидеме, да се подготвуваме што подобро за своето воскресение. Тоа значи да се обидеме колку што можеме повеќе, да го сакаме Бога со сето срце, да ги сакаме ближните со сето срце, да се обидеме да им правиме добро, а не зло, и на тој начин да се подготвиме да еден ден воскреснеме, како Исус Христос што воскресна пред помалку од 2000 години,